завршни спорови, чувме накратко побаравте ослободителни присуди за обвинетите. Зошто? Па добро, како што имавте можност да слушнете, ние сметаме дека кривичното дело што им се става на терет не е кривично дело за кое што може да се гони по закон. Од едноставна причина што направивме, имавте можност и тоа да го слушнете, јасна дистинкција помеѓу законските текстови на измената, односно на сегашниот постоечки важечки кривичен законник и на кривичниот закон кој што важел пред неговата измена. Таа дистинкција се однесува на една реченица која што во стариот закон екзистираше, а се однесуваше на можноста да биде санкционирано како кривично дело и поведението на обвинетиот кој што ќе уништи, оштети или на друг начин ќе направи неупотребливи службени исправи, книги или спис. Тој дел во новиот кривичен законник го нема. Значи, службена исправа, книга или спис што сугерира дека се работи за вистините службена исправа или спис, во новиот кривичен законник го нема. Од тие причини сметаме дека оваа правна квалификација поради недостаток на овој елемент на кривичното дело не може да ја издржи најелементарната правна критика. Во последните сведочења на обвинетите, вработените во УБХ, беше посочено дека работеле по наредба. Дали е тоа отежителна околност за првообвинетиот Горан Груевски, бидејќи тие се амнестира од секаква вина? Значи вака, јас ви кажав дека не може да постои кривична одговорност поради тоа што недостасува суштински елемент на кривично дело. Без тој суштински елемент на кривично дело нема одговорност за никој. Без оглед какви действија превзел. Тој може да ги исполни сите други елементи на кривичното дело, ако отсуствува само еден, тогаш нема кривично дело и не може да сноси одговорност.